Добар ден, во вестите во 18 часот. Прва жртва на пеколните температури во Скопје, жена почина на улица откако излегла од климатизирана просторија за да викне такси. Паднала во несвест и на место починала. Докторите предупредуваат: внимавајте, не го изложувајте телото на нагли температурни промени. Од утре се најавува заладување со температури пониски и од 30 степен. Падна и почина токму на ова место додека чекаше такси. Многу страшно. Мислевме дека млада жена им се случило и дека со вода ќе се поврати свеста, но беше доцна. Потресени од вчерашната смрт на 47 годишната жена, вработените од судот за прекршоци и соседите ни раскажаа за трагичниот настан. Како причина се објаснува претходната климатизирана просторија каде била жената, а потоа излегла на висока температура на улицата и чекала такси со пријателката. Во еден момент на жената и се случило и паднала. Од брзата помош само ја потврдиле смртта. Обдукцијата треба да ја објасни причината за незината смрт. Доктор Нела Костова од клиниката за кардиологија објаснува дека големите температурни разлики може да направат колапс, а кај хронично болните и сериозни состојби. Препораката е тоа да е некако постепено. Значи, ако од многу разладена просторија се подготвуваме да излеземе на висока температура, прво да го прилагодиме организмот. Значи да влеземе во некој ходник или да почекаме во фоајето, некаде каде што температурата нема да биде толку ниска и да не се местат клима уредите на температури по 20 степени сега кога веќе имаме надвор температури над 40 степен. Одитната помош објаснуваа дека најчести се пријавите за колапси. Македонија е најголемиот добитник од вчерашниот самит во Трст од вкупно 194 милиони евра грант од Европската унија наменети за развој на инфраструктурата во Западен Балкан. Земјава доби 70 милиони евра за доизградба на пругата од Белјаковце до Крива Паланка, информира вице-премиерот Коча Андјушев. Половина од трошоците за изградба на втората фаза од пругата кон Бугарија ќе одат на трошок на Европската унија. Од 194 милиони евра за инфраструктурен развој на Западен Балкан, земјава доби 70 милиони. Средства со кои ќе се доградува пругата од Белјаковце до Крива Паланка, информираше вице-премиерот Андјушев. Втората делница е во инвестиција од 152 милиона евра. Значи тој проект, и за тој проект ние добивме грант од 70 милиона евра или 46% од вкупната вредност на градењето на таа делница. Останатите средства ќе бидат обезбедени преку кредити од меѓународните економски институции, рече Андјушев. Најави распишување на нов тендер за гасификација на Македонија, откако претходниот беше поништен на последната владина седница. Препорака на економскиот тим на владата ќе биде да тој тендер се преобработи и преобјави за да овозможиме поголема конкурентност и да можеме да обезбедиме подобри понуди и поголем бенефит за граѓаните на Република Македонија. На самитот во Трст постигнат договори за ефтина дневна тарифа на струјата, согласно условите на Европската енергетска заедница. Ефтината тарифа денеска е само во недела и во текот на ноќните часови. Таа ќе биде воведена, значи во текот на дневните часови во 2 часа период и исто така во сабота ќе важи истото како за секој друг работен ден. Следниот самит ЕУ Западен Балкан ќе се одржи во Лондон. Премиерот Зоран Заев во Трст се сретна со представникот на британската премиерка Тереза Меј на самитот, шефот на британската дипломатија Борис Џонсон. Тој во Македонија гледа мотор на регионот кон Европската унија и НАТО. Британскиот министер Џонсон рекол дека Британија останува партнер на Балканот и активен поддржувач на демократските процеси, како и дека пријателството со Македонија е клучно во реализацијата на оваа важна цел. Премиерот Заев по самитот за Западен Балкан синоќа во Трст имал средба и со премиерот на Словенија Миро Церар, на која, како што соопшти владината прес-служба, Церар оценил дека Заев води храбри и мудри политики кои водат кон интеграција на Македонија во НАТО и Европската унија. Владата работи на амбициозен реформски план 369, кој што е важен за евроинтеграцијските процеси, но исто така и за економска стабилизација на граѓаните, предпријатијата и на државата, рекол премиерот Заев. Европската унија е подготвена да му помогне на Западен Балкан. Премиерот Зоран Заев имаше средба
и со делегацијата на Светска банка. Подготвени се да помогнат на владата во заложбите за нови работни места, добра бизнес клима и инвестиции. Светска банка подготвена да ја помогне на Македонија во напорите за повеќе работни места